Повеќе од една година доцни изградбата на новата клиничка болница во Штип. Наместо модерни услови за лекување и достоинствени простории за работа на медицинскиот кадар, прашање е дали овој објект целосно ќе биде изграден, реагираа денес штипските опозиционери. Клиничката болница Штип ја започна владата на ВМРО-ДПМНЕ во 2015 година. Се градеше во напредна фаза и истата требаше да биде завршена во 2018. По превземањето на власта од СДСМ, овде не се одвиваат речиси никакви градежни активности, ниту пак докторите добиваат плата од 100.000 денари, а пациентите од Источна Македонија повторно се заборавени од СДСМ. Градежните активности во неколку наврати беа стопирани. Пролонгирање на рокот има, призна и министерот за здравство Филипче при неодамнешната посета на Пробиштип. Јас затекнав ситуација во која што немаше никој на објектот. Имавме бројни состаноци и со изведувачот и со подизведувачите, но и со претставници на ЦЕП банката од Париз, која што е главен финансиер на проектот, и работите веќе таму тргнаа со една забрзана динамика. Ќе има каснење во однос на првичните предвидени термини на завршување. Според сегашната проценка, терминот за завршување на Штипската болница е крај на 2019 година. Согласно планот, првата фаза од изградбата на болницата требаше да биде готов годинава и да се започне со набавка и монтирање на нова софистицирана опрема. Темелите на овој капитален проект во вредност од околу 56 милиони евра беа удрени во март 2016.